Се зголемува интересот кај младите за шахот. Градот по Тисурот има и шаховска школа која е дел од шаховскиот клуб Нов напредок од Штип, каде младите имаат можност да се запишат и да започнат професионално со шахот како спорт. Шаховскиот клуб Нов напредок прави низ активности со цел да ги привлече младите кон шахот, а едно од нив е организирање на турнири во средните училишта Јане Сандански и Коле Нехтенин. И заради тоа и отворивме школа, шаховска школа, која работи, мислам, три-четири дена во неделата. Школата ја води професор по физичко Антонио Киров и секое младо дете може да дојде да се зачлене во клубот и да Да биде дел да биде дел од тоа, да ги барем првите шаховски почетоци да ги тука да ги приме, да ги осознае. Така. А нормално тука кога се држат часови, тоа не се класични часови, тука е и меѓусебно играње и зависи кој како Така. Тренинг, натпревар, тренинг, натпревари. Така. И така да у тај период ем е учење, ем е натпреварување и забава на некој начин. Јорданов, кој е највозрасниот член на шаховскиот клуб Нов напредок, вели дека има интерес и кај девојчињата за шахот. Има и неколку девојчиња на тие турнири, нарочно во медицинското училиште, секогаш редовно има девојки кои се натпреваруваат, бидејќи не правиме разлика посебно помеѓу женски шах и машки, сепак тоа се средношколци и има таков интерес, но тоа е малку, девојките малку потешко се одлучуваат да играт шах. Генерално шахот во Македонија оди во нагорна линија. Интересот и за формирање на нови клубови е голем. Како што вели Јорданов, и во малите места има интерес за формирање на шаховски клубови. Има навистина, еве, да пресметаме, 10 плус 10, прва лига 10 клуба, втора лига 10 клуба и 18 клуба кои се натпреваруваа за квалификации, тоа се 38 клуба. Така, значи можеме да констатираме дека шахот и полека гледам, јас пратам ги билтените на федерацијата и гледам дека се повеќе и повеќе се создаваат, одлучуваат во помалите места, кај што нема клубове, одлучуваат да се регистрират шаховски клуб. Штип има свој шаховски клуб, кој има свои простори и своја школа, каде младите може да ги направат првите чекори, да научат многу повеќе за шахот и секако професионално да се занимаваат со овој спорт.